Добро утро на сите, каде и да сте. Времето е единственото нешто во нашиот живот што не можеме да го обновиме. Затоа многу внимавајте кому му го подарувате. Ако сакате да знаете колку е важна една година, прашајте го студентот кој ја изгубил годината. Ако сакате да знаете колку е важен еден месец, прашајте ја трудницата која предвремено го родила своето бебе. Ако сакате да знаете колку е важна една недела, прашајте го уредникот на неделник. Нему животот му е во недели. Ако сакате да знаете колку е важен еден ден, прашајте го надничарот кој од дневница го храни своето семејство, а денес не може да оди на работа. Ако сакате да знаете колку е важен еден час, прашајте ги двајцата влюбени кои се чекаат во ладниот зимски ден. Ако сакате да знаете колку е важна една минута, прашајте го човекот кој за една минута задоцнил на авион. Ако сакате да знаете колку е важна една секунда, прашајте го среќникот кој за една секунда избегнал сообраќајна несреќа. Ако сакате да знаете колку е важна една стотинка, прашајте го спринтерот. Тој најубаво ќе ви ја објасни разликата меѓу златната и сребрената медаља. Времето е единствен ресурс во нашиот живот. Затоа добро внимавајте кому му го подарувате. Доколку веќе не сте, заследете го овој YouTube канал со притискање на копчето Subscribe. Тоа ќе ви одземе неколку секунди, а за нас ќе значи многу сознанието дека утринските приказни ви се допаѓаат. Ви посакувам прекрасен ден.